Ако бидат на масата и парламентарни избори. Да не заборавиме дека форматот пржинска влада сѐ уште постои. Точно. 100 дена пред изборите треба да функционира некако. Ние не гледаме никакви сигнали дека, односно напротив, гледаме обратни сигнали. Денес претседателката директно вели: „Сметаме дека се непотребни предвремени парламентарни избори.“ Значи, Мицковски нема некаков голем зорд, нема некаков голем притисок да го загрижува премногу преместувањето на пратениците. Доколку одлучи да го отстрани Таравари од владата, мислам дека ќе се соочи со тој притисок заради неговите моментални коалициски партнери ВЛЕН, условно речено лојалните коалициски партнери, повторно може да си го дозволи луксузот да почека до локалните избори, да види како ќе помине ДУИ и Арбен Таравари на локалните избори, бидејќи прв пат ДУИ ќе настапува на локални избори од позиција на опозиција. Арбен Таравари ќе биде во средина помеѓу два гравитациски момента, тоа е ДУИ и ВЛЕН. Сега Арбен Таравари е популарен, но кога ќе излезе од владата, клиентелистичкиот глас ќе го изгуби, ќе се соочи со посериозни предизвици и така. Секако Мицковски затоа е комотен и затоа е ноншалантен, затоа што картите се пред него, може да ги почека локалните избори и својата нова политичка стратегија да ја гради врз основ на исходот на локалните избори.